3 милиони евра за патни трошоци потрошиле пратениците за изминатите 5 години, тврдат од Државната комисија за спречување на корупција. Тврдењето антикорупционерите го базираат на извештајот од анализата на патните трошоци на парламентарците за периодот од 2015 до 2019 година. Согласно извештајот утврдено е, 23 пратеници, иако имале сопствени станови, сепак користеле и трошоци за превоз. Според закон, пратениците имаат право на користење на бесплатен превоз со воз, но ова можност не ја користи ниту еден пратеник, посочи Катица Николовска, член на Државната комисија за спречување на корупција. Иако во последните години се бележи пад на трошоците кај пратениците, сепак вкупниот трошок за изминатите 5 години од 3 милиони евра го сврте вниманието на антикорупциска. Затоа комисијата препорачува сериозни законски измени за намалување на енормните буџетски суми што се користат за оваа намена. Попрецизно, антикорупционерите укажуваат на натамошно регулирање според можностите на државата и да се утврдат прецизни критериуми според јасна методологија.